Изгор распнати цени за распен петок. Едногласни се денеска купувачите и пазарджиите. Зошто мрсни цени за испостен домашен буџет? Објаснување имаат пазарджиите. Па нема извоз, нема деначе, нема дошо извоз, нема увоз, нема довезат ништо, нема и така скапано му цената е. Покажи со 10-15 денари, ево, платежено е 120 денари, 100 денари имаше црвен, роза, посери. Што е причината за тоа? Причината е што качува се нафтата секој недела. Не може да се покрие трошковите. Денеска најбаран е зеленчукот, но и тој не е за секој џеп. Купувачите констатираат, каде и да се свртиш помеѓу пазарните тезги, цените изгор. Скап. Многу скап. Многу скап. Само за тие буџуваните што не работат, што земат плата, за нике е пазар. Распнати цени. А за работнико не. Не, а? Тие не можат и леп да си купат. Се е скап. Нема нешто да не е скап. Кој има пари, се е убаво. Епо така сега. Некој си има повеќе пари. Повеќе си земе поубавиња, па не по-дефтиното пошто сме слаби. Но, денот што го одбележува најтажниот ден во христијанството не ги остави оние кои се најдоа на Штипскиот пазар, без полни или полупразни торби. Пред тезгите буквално се броеше секој денар со цел, великденската трпеза да изгледа барем пристојно. А кои производи, по кои цени, се продаваа до 13 часот. Компир 25 денари за килограм, моркови од 30 до 40, спанек 50, јаболка од 30 до 50, лимон 50, краставици од 40 до 50, јагоди 130 денари за кошничка, млад кромит 40 денари за снопче и домати од 80 до 120 денари за килограм.